Сум се накручил, отидов на блогот на Карен де Костер и почнав да знаеш да се да се прочистам малку. Дожа. Мајана. Значи како си? Yeah.
Задавете нещо криминалци да ги заедите! Продолжение следует...
на Поливаро. Вечете се 100 метри. Запамтете дека еден ден, тоа во следното дел треба да дојде на наша